Конечно, тутунарите се благодарија од тутунот. Откупувачите годинава имаа душа, па купија над 80 на сто од тутунот по просечна цена од 196 денари за килограм. Конкретно, во Карбинскиот регион досега се откупени околу 110 тони тутун, кој најчесто беше проценет како втора класа. Еден тон ги произведи и продаде ги сите го. По која цена? По 180 до 200. Задоволни ли сте? Задоволни сме за оваа година. Имам тон, еден тон повише. До сега имам 400 кила некаде продадено. Задоволен сум, цената е сега, за сега добро е. Прво, второ, од трета некој има. Така е. Според проценителите, ваква успешна година во делот на квалитетот и цената одамна немало. Договорната количина е више земена. Ова е, се зима бидејќи пунктот на Струмица Табак се не откупува, па затоа го зимаме и нивниот тутун. Најповеќе се откупува втора класа. Втора, прва, трета поретко. И така да сите се задоволни од Добрата цена годинава најверојатно се должи на одличниот квалитет на тутунот, за кој послужија и временските услови. Освен ова, големиот интерес и предвремениот откуп се должат и на намалените количини на тутун кои се произведуваат. Имено, за само 5 години, површините под оваа култура во Карбинско се намалија за најмалку 30 на сто. После многу просечни и две последователно катастрофални години, тутунарите повторно добија надеж за живот, но надеж има и за тутунот, кој по ова можеби нема целосно да исчезне од нивите на истокот.